ги запознаваме редките болести. Полимиозитис. МКБ М33.2. Полимиозитис. Полимиозитис е воспалително заболување на мускулите со автоимуно потекло. Припаѓа во групата мускулни заболувања позната како воспалителни миопатии. Тие се карактеризираат со хронично воспаление на скелетните напречно пругасти мускули, мускули задолжени за движење и слабост на мускулите од обете страни на телото. Оваа болест е почеста кај жените и обично се јавува на возраст меѓу 30 и 60 години, со ретка појава на полимиозитис кај деца. Болеста е од автоимуно потекло, каде што имунолошкиот систем започнува да произведува автоимуни антитела, автоантитела, кои ги напаѓаат собствените ткива. Повеќето пациенти со оваа болест покажуваат покачени нивоа на антитела во крвта. Лабораториските наоди се карактеризираат со зголемени вредности на мускулни ензими, карактеристични промени што се регистрираат со помош на електромиографијата, како и биопсијата на мускулите кои се користат за дијагностицирање на ова заболување. Симптоми на болеста. Симптомите и знаците на полимиозитисот се појавуваат постепено, па затоа е тешко да се утврди кога започнала болеста. Сепак, познато е дека болеста се развива постепено, во период од 3 до 6 месеци. Обично пациентите најпрво забележуваат дека се уморни, не можат да се кренат од позиција на седење и дека им е тешко да се искачуваат по скали. Кај потешките случаи, болеста започнува нагло со мускулна слабост, така што пациентот не може да стане од кревет, да голта, а потоа се развива пневмонија поради екстремната слабост на респираторните мускули. Кај постарите лица, слабоста на мускулите може да се појави 2 до 3 години пред почетокот на малигнитет карцином. Дијагнозата обично се поставува подоцна, а семејната историја и лековите што пациентот ги зема ни помагаат да се исклучат останати причини за миопатија. Екстра мускулести манифестации на болеста. Болестите во грлото и хранопроводот може да доведат до аспирациона пневмонија. Пациентите со полимиозитис може да имаат секундарна слабост на мускулите на градниот кош и диафрагмата. Пациентите кои примаат имуносупресиви се изложени на зголемен ризик од инфекција. Интерстициалната белодробна болест, група на болести кои предизвикуваат пулмонална фиброза, исто така се развива со сува кашлица и губење на здив. Срцевите нарушувања што се јавуваат во рамки на полимиозитис вклучуваат нарушувања во ритамот, конгестивна срцева слабост, перикардитис, пулмонална хипертензија и миокардитис. Пациентите исто така може да добијат атралгија или артритис, воспаление на зглобовите. Артритисот обично е симетричен и ги вклучува колената, зглобовите и рацете. Во доцната фаза од болеста може да се појават депозити на калциум во мускулите, кожата и сврзното ткиво, појава позната како калциноза. Полимиозитис е исто така поврзан со други заболувања на сврзното ткиво, како што се системски лупус еритематосус, ревматоиден артритис, мешано заболување на сврзното ткиво, Сјонгер синдром, Рейно феномен и склеродермија. Бременоста може да ги влоши знаците и симптомите кај жени, каде болеста во моментот е во активна фаза. Полимиозитис во активна фаза исто така може да го зголеми ризикот од превремено раѓање или спонтан абортус. Ако болеста е во ремисија, ризикот не е толку голем. Лекарот врши дополнителни тестови, мерење на ензимот креатин киназа во крвта, откривање на специфични антитела кај автоимуни заболувања, електромиографија, за да се провери состојбата на мускулите и нервите што ги инервираат, МР, биопсија на мускулите, полимиозитис, третман. Терапијата се дава врз основа на знаците и симптомите кои се јавуваат кај пациентот. Иако во моментов нема лек, можно е да се ослободат симптомите со помош на кортикостероиди или имуносупресивни лекови, физикална терапија за зајакнување на мускулите, говорна терапија, интравенски имуноглобулини. Полимиозитис прогноза. Прогнозата варира од пациент до пациент. Повеќето пациенти реагираат добро на пропишаната терапија и ја обновуваат силата на мускулите, иако одреден степен на слабост може да биде присутен. Во принцип, полимиозитисот не е загрозувачка болест, туку хронична болест која бара години на борба. Ако терапијата не е ефективна, таквите пациенти може да развијат значителен инвалидитет. Во ретки случаи, ваквото влошување може да резултира во пневмонија или респираторна слабост.
додека тешкотиите при голтањето доведуваат до неухранетост и губење на тежината. Општо, луѓето со полимиозитис се изложени на поголем ризик од развој на останати автоимуни заболувања, карцином или остеопороза. Проект ги запознаваме ретките болести. Супер радио, Гордана Лолеска и Сдружение Живот со предизвици. Поддржано од Genzyme, Sanofi Aventis, Pfizer, Biomarin, Media Planet, Фондација Трајче Мукаетов, Алкалоид Скопје, Рош, Медис, Новартис, Селджин и Такеда. Наратор Даниела Спасиќ. Монтажа Реджеп Селман. Продукција Супер Радио 2019.